Здраво, ова е 124-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци, илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Possessor на Брендон Кроненберг, во кој станува збор за Тасја Вос, глумена од Андреа Рајзеборо, која е агентка, платена убијка, најмена од една тајна организација која што употребува импланти во мозокот за да запоседна туѓи тела, при што Тасја би можела да влезе во нивните тела и да изврши убиства, најмена од богати клиенти на компанијата. Иако таа има стекнато големо искуство и развиено афинитет кон работата, се појавуваат одредени самосвесни нагони и навирање на сеќавања во неа, кои не може да ги потисне, додека слабе е незиниот ментален склоп, таа ќе заглави во машко човечко тело на домаќин кој ќе сака да се отстрани од неа. Possessor е умешен филмски амалгам на хорор жанрот, научната фантастика и криминалистичкиот трилер, метнувајќи грозоморни практични ефекти за отсликување на насилството и за поседнување на туѓо тело, својствено за демонските филмови, научно-фантастични уреди за транспортирање на нечија свест во друго тело и инволвирање на платени убијци кои се долгогодишна тропа на крими трилерот. Насилството е интегрален дел од сюжетот, затоа што е исклучива работна обврска за која е најмен главниот лик и подразбира убивање на конкретен субјект. Кога некој друг ќе го запоседне твоето тело, стимулира мисли и придвижи делови од него по своја волја, доаѓаме до прашањето кое го поставува филмот, односно колку од твојот идентитет останува во тебе. Бришењето на границите на идентитетот во запоседнатото тело, поистоветувањето со исполнителното извршување на зададените наредби од претпоставените, борбата за присвојување назад на украдениот идентитет, отелотворувањето на менталните лузни кои настануваат при ефективното извршување на должноста и оставањето на колатерална штета за себе се само неколку од филозофските рамништа кои ги допира овој филм со неговото сонично бранување низ подсвеста на секој гледач. Имено, идејата за овие експериментирања води потекло од тестирањата на невропсихологот Хосе Делгадо од Јейл, кој ја истражувал контролата врз мозокот со помош на електричната стимулација на одредени делови на мозокот, предизвикувајќи разновидни реакции, сумирани во неговите истражувања во 50-тите и 60-тите години на минатиот век, кои се појдовна точка и мотивација на претходниот краткометражен игран филм на режисерот Please speak continuously and describe your experiences as they come to you, кој беше искористен за експериментирање на визуализацијата која е потребна за обликувањето на Possessor. Андреа од Менди и Кристофер Абот од Пирсинг одлично се носат со играње на различните личности во едно тело, реагирајќи еден на друг и борејќи се за превласт во дихотомијата на идентитетите, навраќајќи се на своите примални инстинкти за преживување и демаркирајќи ги отпечатоците на другиот во телото. Во споредните улоги се појавуваат Дженифер Джейсон Ли од Existence и Шон Бин, кој ако го има во филмот знаете што го чекува. Продукцијскиот дизајн на Руперт Лазарус, иако во екстериерите подсетува на футуристичките истражувачки центри од првите филмови на Дейвид Кроненберг, впечатливите интериери се засебни светови во кои се извршуваат екзекуциите на елитистите, правејќи спој на ретроестетиката со нужниот футуризам. Кинематографијата на Карим Хусеин е еден од најсилните елементи на филмот. Експериментирањето со практичните ефекти и светлата може да се сведе на рамниште на магиски трик на платно, левитирањето на капката со помош на звук, илузијата на течењето на водата, топењето на восочното тело, снимање на халуцинации со оштетени леќи на Арија Мира, мултиплите проектирања врз ликовите во осветлените простории со силни бои, со цел да се долови процесот на излегување од една свест и продирање во друга, се визуелни белези кои го красат филмот.
Во делото од филмската реалност се снима на рака, со цел да се потенцира неудобноста која ја чувствува главниот лик, додека се наоѓа во неа, додека пак штом влезе во туѓото тело се дава нова визуелна естетика со помош на стедикем, како симулакрум на реалноста доживеана низ туѓи очи. Ексцентричната употреба на боја, негувана од филмовите на Дарио Ардженто до неговите денешни следбеници како Гаспар Ное и режисерите на Мер, има значајно место во образување на светот во кој се заглавени ликовите. Карим уште во неговите прекрасни режисерски потфати од Subconscious Cruelty до Vision Stains, создава колажи на светови на недопирливото и непоимливото, снимајќи со практични специјални ефекти во камера, затоа што знае дека органскиот стимул кој го предизвикуваат ефектите во камера ниту може да го доловат компјутерските визуелни ефекти, ниту пак да го реплицираат, затоа што човечкото око многу добро ја познава разликата помеѓу вајарство и безвредна кликаница. Монтажерот Метју Ханам создава многу јасен тек на филмот кој има спор ритам, кој е потребен за разграничување на атмосферата која се обидува да ја постигне филмот, која може да биде досадна за некои гледачи, но затоа тука се трите крвави специјални ефекти на Дин Мартин, бисери на телесниот хорор, постигнати со бодежи, гмечење и многу крв, амплитуди кои го зачинуваат спорадичниот тек на дејствието. Композиторот на Raw и Kill List, Джим Вилијамс, создава пулсирачки вибрантен електронски скор, кој соодветствува и на научно-фантастичните елементи и на енигматичноста при трансферирањето на една свест во друго тело во еден заумен свет, подгревајќи го исчекувањето за изведбата на убиствата. Брендон Кроненберг, уште со иновативното ремек дело Antiviral, ме остави со подзината уста за интригантните концептуализации кои месијански ни ги приложи, на ист начин како што неговиот татко пред речиси половина век го направи тоа со Видеодром, за денес да погледнеме како неговиот син ја применува виртуелната реалност како составен дел од работното секојдневие на ликовите, или пак со помош на вбризгување на чипови во телата да се одземе правото над контрола врз нив, што е физичко манифестирање на засадување на туѓа мисла во мозокот. Овие интригантни замисли го прават Брендон не само визуелен артист, кој своето поигрување со проекциите врз ликовите го вежбаше во видеоспотовите на Анималија и неговиот последен краток филм. Сите тие подвизи се вежби за искачување на 7-годишната планина за сосредоточување на посесор од идеја до реализација. Филмот оваа година ја имаше својата премиера на филмскиот фестивал во Санденс, во конкуренција на играни драми од ширум светот, но со оглед на денешната ситуација и неодржувањето на европските филмски фестивали, оневозможено е неговото понатаможно прикажување на киносалите, кај што му е местото. Само за споредба, неговиот минатогодишен краток филм играше на Канскиот филмски фестивал, на Сиджес и на ТИФ, што можеби ќе беше и траекторијата на долгиот филм. Поради неонските бои, геометријата и поставеноста на ликовите во кадрите, филмот е пандан на The Neon Demon на Николас Виндинг Рефн. Посесор беше толку добро калибриран што сосема јасно и предвидливо беше течението на делото, со недостаток на радикални и луцидни идеи кои ги поседуваше Antiviral, но тука се скротени, што е своевидна автоцензура без која филмот ќе беше тотем на денешната кинематографија. Тоа не значи дека нема одлични еротски секвенци во кои се доживува телесното задоволство во сопственик на тело од спротивниот пол, што беше сличен потфат на Chocolate на Мик Герис од Masters of Horror. Филмот под велот на мистеријата го држи функционирањето на корпорацијата со цел да го насочи вниманието на гледачот на интимата и дилемите на ликовите, иако не ми е јасно зошто фирмата нема измислено поефикасен механизам за себе отстранување од туѓото тело, но со него не би го добиле конфликтот на слободната волја и наредбата, односно автодеструктивноста и нагонот за преживување, инсинуиран во напукнувањето на симулакрумот. Посесор има уникатна и неповторлива визуелна естетика, која се потпира на смело експериментирање со практични ефекти во камера, што квалитативно го засилува оригиналниот авторски потпис, со наклоност да ги тенчи жанровските граници меѓу научната фантастика, хорор и трилер филмот,
Истовремено придонесувајќи со содржајни полемики за задржување и детеријација на идентитетот, подкрепен со солидни актерски изведби. Да живее новото тело и новиот дух. Иако не сме ни до половина на 2020 година, јас го прогласувам за еден од најдобрите жанровски филмови на годината. Ако морам да го евалуирам, тогаш Посесор од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 124-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!